Цикла. И тука може да ставиме кат, доста му дадовме внимание. Ова е еден пример. Идемо на следен. Кој да објави у група, било каде, дека снимил некој мрежар, ајдук, нешто. Знаеш, на терен пецал и начекал некој мести струкови, ово, оно. И ќе објави у групиве да стори абер и еден профил. Обавезно, значи, 10 години го знам више одма, дека кој, кај видам некој објавил, одма знам дека он е таму и како пишува: „Ти си пичка, што не го фрли, што не го акна од земја, што снимаш, што не му отиде таму ако си маж, што не го закла, што не го изрешета, што не го фрли у шахта.“ Але платен убица, секој ден трупови по Вардар пловат. На секој објава, значи. Викам, абе, од вакви мајмуни, викам, утре луѓето нема да сака да ни објавуваат, са кај си прави белја, со име презиме објавува, здрава ногу трн става, уште сега од своите, нош у грб му се мава. И како сум магнет за такви скапани сурати, се наоѓам еднашка случајно, 113, после Клисура, си возам тука под јаругата, нешто бркам, не знам ни ја што бркам, ама важно, забачуем упорно, возам и ете ти го, некој ме гледа оддалеку, се прави не ме познава, ме позна уште од километар. Абе, еј, чекај да те загледам, а се фрла, фрлаш така, знаеш, фрла стил. Абе, ти беше оној јаки? Па му викам, можда, зависи кој прашува, му викам. За некој сум, за некој не сум. Еј, ти си, бе, те познав, те познав. Па викам, ти ме позна уште од кола, кој искочи, викам, по гласот, кој не ме познава мене. Еднаш на видео да ме чу, више од авион да ме чуе, ми го познава ја дека сум. Не, бе, фаќав тука, не те видов, трт-мрт, нема везе. И сега ми се залепи и ми го тапацира нешто, ми мафија. Ја, брат, вака, ја, брат, така. Не трпам ја многу, ја многу сум нервозен. Ја многу го зијам на уста. И како Господ ги реди, да, никој така не ги реди. Оп, од нигдека се појавува едно чамче 500 денари надувано. Мислиш, калаши го пукале, рендер, налепница до налепница лепена. У него еден гусар и цапе, цупе, цапе, цупе, со некои импровизирани весла, од спроти нас, кити на секоја гранка, струкче, самица, тантара, пантара, и го гледаме. А околу нас никој нема, само ја овој, мојава екипа кај станица се симна, а ја продолжив пешанката надоле скитав. И таму го наоѓам овој цепаниот. И, ај што кити од карши, оп, цапе, цупе, цапе, тука мирно јаругичето, го проаѓа на наша брег. И кити, како елка, лампиони да рек. Викам, бе, овој, викам, дали умаскирно с мене не гледа или му чуе курот што сме тука? Му викам, брат, му викам, сега овој ни се намести, ќе му наплатиме, викам, за сите у кариера. Јас си го ложам. Немам друга работа, ја тој дедото ќе го малтретирам со чамецот, со 100 лепенки. Шира тој, мери му гумат. Со него ќе оправам ја работа. Него овој си го тестирам, мафијашот. Му викам, сега, брат, му викам, си го фаќаме, викам, и на раат, му викам. Ќе го тераме, му викам, да ни прави склекови. Ќе го тераме мочка да пие. Ќе го врземе, викам, за дрво. Ќе го, викам, ќе го намачкаме со мед. И викам, ќе го оставиме да го јадат, викам, пчели, муви. Викам, навечер кога ќе му се пуштат она комарцине, викам, од маларија ќе умре. Пак чути ме гледа. Викам, што ти бе, брат? Да не се уплаши ти, викам, бе, од овој. Не, бе, не, ама што се? Ево, викам, што му, викам, ќе го фатим, викам, прво ја шамарите, ќе ти држи го, па ја ќе го држам ти шамарите. Му викам, а ако не, му викам, сакаш ли бе, му викам, меѓу нас да остане, да го опнеме на струго, еве, викам, да му ебеме мајката, викам. И така ти до сега кој знае колку си им ебол матер, викам, ние еден плус минус, ти чуе вакво. Викам, ќе го вадат браќава специјалциве. Несреќен случај, бе, места правил арамлук, се удавил, се закачил на удица, викам, што? И така викам, знаеш, јас со двогледов цело време шпионирам, пратам. Нема нигде околина, врабец не лета. Ќе го кокнеме, викам, и ајде. Му ебавме за сите, ќе му наплатиме, страв ќе чува до крај живота, викам. Ми вика, ајде, бра. Знате ли, бе, вика, тие филмови се. Не сме деца. Па викам, па да бевме деца, нема да убиваме, викам. Ние сме мафија, луѓе у години сме, викам. Нема да го гледаме на ножа да дојде да ни кити, викам, на чизме, бе, стругови да ни закачува. Викам, ем ти си будала, те гледам. На сите објави стално раскажуваш што си им правел, како си правел. Ем и ја, викам, сум горе-доле штракнат. Се најдовме, му викам, на овој му било пишано. Сега, викам, за сите да му наплатиме цех. Брат, батали, остај тие муабети, вика. Не ни требаат проблеми. Жена, деца, работа. Остај, сега ние од сите, ние сега ќе се најдеме да ова да си рушиме рад, не сум бил по рибо. Е, му викам, ти, викам, се плашиш, бе, викам. Е, другар, немај вакви муабети, ме. Чекај, викам, што немај са мене ќе ми мафијаш, викам, а од овој, викам, рад, викам, нешто ти се сруши. Другар, ама немај сега да правиме белја. Па ја ти викам, викам да правиме белја, ајде. Ти не ќе се, што е работа? На мене, викам, белја ќе правиш. Другар, ама, што бе, му викам, бе, другар? Сега само четава од ранец да извадам, викам, ко банана да ти излиштам тука, му викам. И така никој нема, викам, курбано тебе да ти го земам. Сепан Г7. Што чаламираш, ми ги напри цитрониве, викам, доле ми ги исполира. 10 години на секоја објава. Колеш, пукаш, луѓе вреѓаш, малтретираш, тероризираш. Сепан Г7, викам. И да скратам, кат. Доста му дадов и него простор, сакам да кажам. Ова се школски пластични примери на луѓе кои биле она, да речеш, глава ставам дека ќе го реализираат тоа. А не па некои што еднаш пишале и тогаш прв пат се појавиле у коментар. Ова со деценија, значи, го жилават истите муабети, па подглекнале на прва лопта, се покажале дека се рикверт.